Супер си поминуваме, имавме на вистина убав причек, како да кажам, во убава етно куќа Шанчева, каде што не причека нашиот домакин Стивче Дуневски, кој што само за камерата на телевизија Телма и утринската на Телма, ќе имаме една акција на создавање на познатата, на далеко познатата кратовска кцана сол. Е, сега, кога сме кај тоа, ние пред да пробаме сол или не сме вкусиле се уште како, ама ќе видиме цело време, ќе имаме акција и ќе бидеме дел од ова создавање на мало количество на таква кцана сол. Но само да ви кажам што се пробавме до сега. Пробав прекрасен колач, направен веројатно од вас, господине Дуневски, или? Сопругата. Сопругата, така е, да, поздрав голем до неа, но и уште нешто пробавме. Пробавме сладко од смокви. Е, тоа е тоа што пробавме за сега. Како ќе пробуваме, ќе ви вкусуваме и ќе ви испраќаме преградки и нели тој мирис и вкус ќе ви го кажуваме вака преку овие линковски вклучувања. Навистина интересно искуство, барем за сега, веројатно така ќе ни овозможи и натаму туристичкиот водич нели Лида Стојановска која што е со нас нова патување низ Кратово. Овој пат сме заедно со Стивче Дуневски и сега пред ово линковско вклучување муабитевме за тоа дека секој крај има тип на кцана сол е по кратовски, а кај нив се вика поинаку. Например, во Драчево, од каде што јас потекнувам, се вика биена сол. Има ли разлики? Вака сега, користам прилика да ги поздравам ТВ гледачи на ТВ Телма. Сакам да кажам дека во Македонија има повеќе региони, Осоговски, Пелагонија, Полошки регион, спаѓат Преспанскиот регион. Ние сакаме да кажеме прво една работа, секој регион има свој назив. Во Македонија се среќаваат шарена сол, триена сол, биена сол, мелена сол, кцена сол. Ние од испитаниците 22 кои сме приели од програмата на Slow Food, кој беше Филипо и Николче од програмата, старите познавачи, испитаници пред све, кои се дали информација дека Кратовскиот регион, села Горно, Кратово, Шлегово, сегде и Кратово, имат дибек и називо на солта е кцана сол. Така. Прво треба и да кажеме на гледачите. Лесново, бидејќи има Зоран и Весна, имат мелена сол. Што е поинако од кцана? Имат састојки кои се. Има во Кратово и Игор и Весна на ручница и тоа е спаѓа у мелената сол. Кцана сол се подразбира дибек и кюскија. Дибек и кюскија. Да. Готово, научив. Значи, има состојките може да бидат различни. Значи, ние во кцаната сол мора да има пиперка, мора да има морска сол, мора да има царевка, мора да има мајчина душица, мора да има пред све ароматични билки што се у нашиот крај, да, нашиот крај. Може да се збогате на ниво, ако е љубител некој на јунешко месо, пилешко месо, може да додаде розмарин. Може да си ги даде по својот. Но вистинската кцана сол се задржува на по-ароматични билки што ги има во нашиот крај. Јуни месец, ноќните трави што са по вечерката, ноктецо кој ги има у јули месец, са на овие простори дават нането од джаджоно висока ароматична, со висока ароматични мириса билките. Јас имав можност да ги кажам на гледачите од Билок Берхард Егли дека Кратовскиот регион, значи во Соковскиот регион, на Кожув и во Кападокија во Турција са тој три такви региони на изграснати вулкани дека има најароматични билки со мирис кои се мерат у светски високо светски размери. Значи треба да нането треба да има мирис. Значи, кој што ќе го задржи веројатно така. Подлога. Значи дека се изгаснатите вулкани може да се траже вино, гра, лештан и ароматични билки. Така е, да. И сега при да почнеме нели со цела оваа акција, само да ве прашам каде се наоѓа или отпатува на вашата кцана сол? Вака, ние од програмата на Slow Food сме биле во Торино, во Босна, во Софија, пред све, како една традиција, од се уште имаме ние пекари, Цане и Андријана, правят мали црни лепчиња. Во соработка, значи, со пекарите, може да биде и од страна на дома направени домашни лебови,
за да госто може да проба. Али јас нешто ќе кажам. Старите пекари кои се биле се многу добро сеќаваат на приватните фурни, дека лепчето што ќе остане на крај што превршува значи дозата од лебозот, останат мали парчиња кои се поделени. Називот на тој лепче што ќе биде, пекарите ќе го викаат како пупи или пета, со што стават зетин, дали ќе стае буковка или ќе стае кацана сол. Тоа е нешто што останало во традицијата, така? Па и пекарите, тој му е омилен појадок на секој пекар. И ден денеска, значи Цани и Андријана, пекари кои се, имамо Мишиџинката, имамо Силекс крато, значи ние колку и да се задржемо избро кој сака, некој отиде дека да проба. Да. А каде може да купиме освен тука да купиме ваква кацана сол? Значи ние имаме во Домато. Во Скопје. Имамо просторите на центро. Е, сега имамо ние наши гледања со стек на време. Значи, една соработка, сакаме да една програма од нашата во саат кулата, да се отвори како еден штамп на локални производители на кацана сол, да може да се... Не од еден производител, од повеќе производители. Избору е... Кој што сака да си проба и да си купи. Така е, да. Е, сега, ние ќе им однесеме. Еве, поздрав до режија, до сите таму. Ќе ви донесеме кацана сол, собравме си што ни треба. Но сега одиме со делот на создавање на кацана сол. Така им витивме на нашите гледачи нутринска на Телма. Може да ни кажувате полека како се редат работите. Значи, еден посетител, кој ќе дојде, може да посети и да го види самиот начин производство. Значи, ќе ставе босилок, ќе ставе чубрика. Сега тие имаат поинаков мирис, вели нашиот соговорник, заради тоа што се во овој вулкански или позвулкански регион. Значи, начинот е балканка. И тоа е ноќна трава чубрика. Добро. Ова се ќе се ставе... Пиперка, рековте мора. Пиперка. Добро. Да биде. Овде ќе се ставе на царевка. Ама испечена? Мора да се испечена. Добро. Исто. Ќе се стават ароматични билки, тоа е обитна еден на како на целер. Добро. И тоа внатре. Ќе се ставе исто. Нане. Одлично. Што друго? Ние треба да кажемо дека нагетс, нане, джоджон, тој се све повеќе типови кои ги има... Што ги има во овој регион? Овој регион. Тој се претежно соберени информации од населението. Точните информации. Ово е трава која е ноќна трава и дава еден посебен... Шмек на солта. И треба да се даде на знање дека мајчината душица е исто една од подобрите. И секако сакам да кажам на гледачите, вистинско стара сорта на семе, кој народа е позната како белојка. Белојката се користи и за јатење и има посебен вкус за кацената сол. Не дека нема да биде и другата да биде. Овој се дадени како еден поклон да ги, и ние да ги раздаваме, да ги размножиме на луѓето на нашиот крај кој сака да посаде да се зачува традицијата. Така е. Е, сега, овде кај е онија една македон што го ние викамо. Што е ова? Тоа е една стара билка. Народо го вика како Македон. Македон, добро. Македон. Е, сега, овие што се семиња, што доваѓат, како што го ние викамо свиндел, и се ставе, и сега со програмата. И сега што се прави следно? Следното е тоа што не ушало. Е, значи, овдека треба да има... Се тоа си регулар. Да. Чекай, има... Има процес. Процес има. Да.
компанија. И сега кога сме ке процесот, може да, и да го правите ова и да ми кажете дека, да им кажеме на гледачите дека не може кратовска кцана сол да се создаде во неверојатни количини, на пример, еден тон да направите кцана сол. Не, ние треба да кажеме реално дека на ваквиот начин може да иде до 50 кг. До 50 кг. До 50 кг. Заради аромите, заради убавината на се. Ако иде стариот процес, треба да биде дрво на дрво, дрво на, на камен, за да не се изгубят челичните ножови, тонското мелање, тоа не дава... Така е. Добро. Добро е што не ме натиравте ова да го правам, зашто другото тоа ќе ми оди полесно. Треба и јас во акцијата да се приклучам. Колку време треба ова? Е, па чекај се, има сега време. Да, па ќе не почекаат сега, ако сакаат да видат како изгледа. Ќе не почекаат да видиме како изгледа процесот. Па бујрум сите до кратово да видите. Можете и да бидете дел од создавањето на кацаната сол. Јас ќе кажам нешто. Ние треба да направиме еден пилотен проект, викенд во Кратово, кули мостови. Така е. Што... Она што не носи Лида денеска. Да, еден посетител да посети три кули, најубавата, најстарата и највисоката. Така е. Ама во една од кулите да има и дегустација. Ама и да има можност да си направиш сам кацана сол, така? Ние во соработка со музеј на град Кратово сме во преговори, добра соработка, ќе се бидат вклучени и добри вина, добри... да може еден у почеток бучито мед, како чаеви ароматични билки. Нешто што го има. Нешто што кратово, го има за овие да простори. Пилотен проект. Така е. И најчесто кога во старо време се правела кцана сол? Два пати во годината, како што ми рековте, така? По-старо, од испитаниците пред Митровдан и пред Великден. Добро. Јајцето мора да биде за Великден со кцана сол. Со кцана сол. Да. Јас не знам каков е овој мирис и вкус на кцана сол, знам биената сол на баба, дека беше најубава, на лепча, подвршник испечено и малце свинска маз за оние кои што сакаат. И од озгора биена сол можеше да се пријадеш. Добро, мојот дел. Чекайте само сега вака микрофонот, не знам дали што правам. Е, сега ќе дојде од процесо. Сега што пробам јас? Чекај сега. Ајде. Вие треба да... Може. Може. Може да пробаш. Ајде. И како... Де знаете како мириса ова? На кај камера? Дали сум добра вака? Да, само на... Опа, извината, направи белја. Има дуртова или ја не знам? Не, нека. Добро. Треба малце по... Оф. Како мириса ова? Чекај сега. Сега? Сега, момент. Момент. Одем уште еднаш? Да, ни остана, ајде, ти опитамо. Ајде. Ајде. Јас? Добра, севча, ќе ме зимете во тимот. Од втор пат. Може. Добро. Добро. Добро е. Пробај. Дали да, да. Дали да направиме полјут, поблак? Ова. Одлично е. Не, таман е. Витка е таман. Да. Чекај. Готови сме? Да. Чекај, ќе направиме ова да га још една тура. Ова да се стои. Не, чекај ше. Доста малка? Да. Добро. Ние можеме... добро. Севче, ние можеме да си продолжиме, да си правиме. А им велам чао на сите оние кои што се заедно сутринска на Телма. Ви благодарам и му благодарам на Севче за ова неверојатно искуство. И им ветувам на сите дека повторно ќе дојдам, ама овој пат во делот кај што тамо е Севче. Ќе пробам и така. Па, следниот пат во саат кулата. На договор? Да, договорено. Поздрав!